Здраво на сите и добре дојдовте во моето ново видео. Во овој видео ќе ви прикажам како да си подготвите еден шејк од банана, кој што ви се потребни само четири состојки. Извинете вака што икам, имам нешто проблем од рано изутрина. А овој шејк е сосема природен, лесно се спрема, ќе одземе само 5 минути од вашето време, што не е многу. Така да, да не должиме премногу, да ви ги кажам јас кои се потребните состојки, ви требаат вака, значи, две банани, не мора да се некои огромни, така нешто средна или мала величина, сепак е за еден човек, ова не е за двајца. Ви е потребно ванилин шеќер. Е, вака изгледа тоа. Што, дали 5 денари, може и помалку. 250 милилитри млеко. Не мора нешто да е ептен ладно од фрижидер, може вака чисто да, на собна температура. И состојка која што мене ми недостасува се четири до пет бисквити. Тоа е малку за згуснување на смесата, ама може да се направи пак шејк само со овие три состојки, значи две банани, едно кесиче ванилин шеќер и млеко 250 милилитри. Што се прави први? Треба да ги исецкаме на ситни парчиња бананите, само секунда да се исправи ова вака. Идеме прво со едната, нели, стандард, ја љупиме. И едно ноженце вака и сецкаш. Тап, тап, тап. Ова морате во блендер да го ставите, да се разбереме. Е, вака, како што гледате од таму. Сега снимува. Значи, лесно, едноставно, не мора да брзате, нека ја фати 10 минути. Полека. Ете, едната банана е готова. Ја мислам дека ќе треба и уште една, така пишува. Вакви шејкови си правев и претходно, али со бисквити не сум правел, ама поради тоа што немам бисквити, ќе морам да го направам исто како и претходно, само единствено додаток ќе ми биде ванилин шеќер. Е, вака. Мора да исецкате, значи не на пола, туку мора да исецкате на ситни делчиња, кругчиња. Ево последното. Да се избришеме. Вака, сега, првин, ова што го оставивме во блендерот мора да се изблендира на суво. А доколку имате бисквити, заедно со бананата исто и бисквитите да ги роните. На многу, вако, истолчете ги да бидат многу ситни, за да може убаво да се изблендира тоа. Кога ќе се соединат, додавате млеко и ванилен шеќер. А додека не се соединат, ги блендирате. Сега да оставиме ние ова да ги изблендираме. Каде ми остана мене? Аха. Ево, ова да не прска. Изолација. Изолација. Е, вака. Приклучуваме во струја. Ако не акне струја, никому ништо. Вака сега да пуштиме, оп, да се гледа. Значи, тука сме. А, видете? Одека ставите прст, ќе ви го снема во тоа. Мислам дека уште неколку пати е потребно, Зашто го сецкам вака, ќе се запрашате? Затоа што има проблем ако го држам подолг период. Ете. Кога ќе си го извадите од блендерот, мора да го исклучите од струја. За ваша безбедност и сигурност. Е, тоа е тоа, гледате како тоа си паѓа, ова си го ставате и ќе си го измиете. Опа! Ќе си го измиете на крајот. Сега, уствари не сме завршиле, во ова додавате ванилен шеќер. Извинете, вака бев малце нешто поспан. Значи го додавате. Ето така. 8 грама, ништо страшно, нема фаќате шеќер. И го додаваме и млекото кое што е во оваа чаша, конкретно 250 милилитри. И повторно одиме да го изблендаме ова додека не се соедини или пак измеша. Повторно го враќаме. Изолација. Извинете, вака само што не влага во жлебови. А, гледате како пршка. Ако ме бапне струја, еј, ќе се чуди, бе. Зезнав. Шејкот од банана со ванилин шеќер е готов, само што му недостасува една состојка, а тоа, како што реков, се бисквитите, четири до пет парчиња. Бомбона. Значи, бомбона, немам зборови. Е, тоа е сега оваа чаша, првин да измиеме, а потоа ќе ставиме во незе. Еве го. Сега ќе ставиме. Погледнете како иде. Гледајте. Е, ова си има густина, но поголема густина ќе има кога ќе се додадат и тие бисквити. Да го разберете тоа, мислам да знаете сега да го разберете. Нема потреба. Сега уште остана да пробаме да го вкусиме. Дури и не се чувствува дека има ванилен шеќер, но бананата итекако е онака пенаста, како да ви објаснам. Ако сте пиеле некогаш претходно шејк, ќе го знаете. Бомбона, дечки. Ова ви е некаде околу 8-минутно видео. Како тоа да си направите шејк. Од само четири состојки. Значи, немам зборови, шејкот е прва класа, посебно дека јас го правам. Се зезам, лајкнете го видеото ако ви се допадна, субскрајбнете се, шернете го ова видео, коментирајте. А доколку сакате и други шејкови, значи не само со банани, некои рецепти, има шејк со краставици и што беше другото, заборавив таму некој, ленино семе, ѓумбир, исцецкан така, уствари изрендан. Да, тоа е, а ние се гледаме во следно видео, до тогаш поздрав, чао!